То не се разминете, че ситуацијата не е мрдната. Од мртва точка се уште сме на нула. Почна некој откуп, малку не во некои незначителни количини кои оддалеко не ги задоволува потребите, меѓутоа немате кантарна белешка за доплата, односно недефинирано, значи дали е таа што се откупува индустријска слива или е природно се бидејќи се преработува, меѓутоа не важи како индустријска, значи не добиваме тие 3 денари за откуп. А од тогаш помина е веќе една недела, можеби ќе помине и повеќе од тој период, така што сливата и понатаму упорно редовно си паѓа, се поголем дел од родот е уништен и веќе на земја, така да ние имаме конкретни барања како и првиот пат кога го побарав под министерството, ние еве им дадовме шанса со нив, го прифативме, разговаравме за нивниот предлог, меѓутоа нивниот предлог не вродува со плот, односно нема зголемен откуп, односно откупувачите не се стимулирани да откупуваат и нема кантарни белешки, нема субвенција. Ние бараме, значи и тоа ќе биде како дефинитивно барање кое го координиравме со сливарите, сливопроизводителите на слива од Делчевскиот регион, значи бараме по 5 денари обештетување.